Гледате Дневникот на Сител. Во студиото со вас Иван Кузмановски. Добро вечер, ви благодарам што сте со нас. Со вас се настаните кои го одбележаа денот. Белчат го потврди изборот на нов папа, кој е наследникот на Франциск. Изборот се ближи, партиските пресметки се менуваат. Филипче остава простор за соработка со сите, но внимателно со Дуи, ка сами ги затвори можностите за тараварии. Истрагата за пожарот во дискотеката Пулс во исклучително важна фаза. Обвинителот тврди дека нема притисоци. Родителите од Кочани бараат неселективна правда. Апелација повеќе од двојна с големи казната затвор за собственикот на Дурмотурс, 10 години затвор и за одговорниот за транспорт. Ново предупредување од Дурмиши, зголемување на цените ќе донесе нови мерки. Статистика бележи минимално зголемување на инфлацијата. За изборот на нов папа, односите на Ватикан со Македонија и за очекувањата од новиот понтив во тема на денот. Вечерва разговараме со поранешниот амбасадор во Ватикан, професорот Звонимир Јанкуловски. Останете со нас. Пелчат над Систинската капела го објави изборот на нов папа. На вториот ден и по 3 неуспешни, кардиналите во Систинската капела успешно ја завршија својата работа. Во секој момент се очекува новиот папа да се обрати пред несобраните. Атмосферата од плоштадот ја пренесува Габриела Лескова. Белчат се појави на Систинската капела, сигнализирајќи му на светот дека таинствената конклава го избрала наследникот на папата Франциск. Откако беа преброени гласовите, стана јасно дека новиот папа е избран, гласачките ливчиња беа изгорени и беше додадена посебна хемикалија за да се создаде белчат, додека звоната на црквата Свети Петар беа занишени за да се известат верниците. Милиони лица сега го чекаат објавувањето на новиот поглавар на католичката црква по одлуката донесена од 133 кардинали кои се собраа во Систинската капела за историското гласање. Кардиналите конечно успеа да се договорат, односно да изберат нов папа со двотретинско мнозинство кој ќе предводи 1,4 милијарди католици. Илјадници граѓани претходно денеска изјавија дека нетрпеливо чекаат да биде избран наследникот на папата Франциск. Un tout petit peu de déception, mais c'était prévisible, parce que nous sommes quand même pour le deuxième jour. Sí, venimos específicamente a eso. Fue un viaje sorpresa, pero aquí estamos. A eso venimos, a ver a quién escogen como nuevo. 133 кардинали од 70 држави и помлади од 80 години учествуваа на конклавата во Систинската капела. За да се избере нов папа потребни се 89 гласови. Габриела Лискова, Сител телевизија. За односите со Ватикан и очекувањата од новиот понтив во тема на денот, колегата Марија Николовски разговара со поранешниот амбасадор во Ватикан, професорот Звонимир Јанкуловски. Во тема на денот вечерва разговарам со поранешниот македонски амбасадор во Ватикан, професорот Звонимир Јанкуловски. Добро вечер. Добро вечер. Прво, зошто, например, во еден современ секуларен свет изборот на папа би бил толку важна вест, например? Па добро, точно зошто би била важна вест, затоа што се работи за држава која е исклучително влијателна во светските односи, меѓународни односи. Мислам, ние ја гледаме вообичаено кога размислуваме за Светата столица, односно за градот држава Ватикан, размислуваме од оној духовен аспект дека се работи за личност која е врховен поглавар на католичката црква. Меѓутоа, кога ќе светите другата страна, ќе видите дека се работи за исклучително мокен државник кој располага со не со оружје. Меѓутоа, знаете, во историјата кога прашувале кој е моќта на папата, вообичаено Наполеон го поставил прашањето со колку леги располага папата, затоа што моќта во војната е мерлива врз основа на она со што располагате со војници и оружје. Меѓутоа, кај папите очигледно моќта не е мерлива на тој начин, меѓутоа е мерлива во поглед на меката моќ со која располага и влијанието кое ги има во меѓународните односи врз основа на тоа што располага со следбеници кои бројат
отприлике 1.300.000-400.000 верници ни светот, кои како може да влијат на односите внатре во државите и пошироко. Да, од аспект на секуларизмот, барем во западното општество, каде е доминантна католичката црква, мене, например, поважно ми е кој би бил ајатолах во Иран или патриарх во Москва, да речеме, ако гледаме за влијанието врз верзниците, отколку да речеме кој би бил поглавар во Ватикан. Ај сетете се 2015, ако не се лажам, просто незабележано помина помирувањето меѓу Соединетите американски држави, односно обновувањето на односите меѓу Соединетите американски држави и Куба, каде што централно место токму одигра Ватикан. Таму беше онаа средба чинам со рускиот патриарх, како не знам. 2016 е средбата со рускиот патриарх. Ке видите дека нивната дипломатија не функционира на она што ние сме научени на јавни појавни облици на комуникација, меѓутоа очигледно позади незиното влијание е исклучително многу јако и посебно во католичките држави, па ако сакате и во светските. Ако присуствувате на еден настан каде што беше најавувана воена акција на една држава на Блискиот Исток, една од мокните сили, и ако присуствувате на настан, односно обраќањето на папата во случајот Франциск пред полниот плоштад Свети Петар, каде што беа запалени свеќи од илјадници граѓани молејќи се за мир, за евентуално да не дојде до нова војна, ново жариште на Блискиот Исток, акцијата беше откажана. Тоа никој нема да го забележи, меѓутоа влијанието. Затоа ви велам, кога размислуваме, треба да размислуваме како за држава. Мислам, тоа е држава по сите елементи, држава која има исклучително многу големо влијание и држава која одиграла историска улога во низ вековите, почнувајќи од незиното создавање па до денеска. Така што не би го мешал тој секуларен и духовен. Кога размислувам за држава, затоа што сум правник, меѓународен правник, тоа ми е работа, така што во тој контекст, на пример, историјата во следните години ќе го анализира влијанието и улогата, да речеме, на Франциск, но кога зборуваме баш токму од овие меѓународни влијанија врз политика, Франциск на некој начин беше притаен русофил, да речеме, но некако не успеа некако во конфликт со Украина да влијае никаде, ни во Москва, ниту пак во Западот. Тоа е како го перцепираат одредени луѓе кои одредени аналитичари кои не ги знаат подлабоко односите внатре во Ватикан. Само да се навратам на ова, да видите која е историската улога. Го имавме Јован Павле II, кој и текако одигра историска улога во падот на комунизмот. Тоа е неспорно. Го имавме Рајцингер, кој текако одигра поинаква улога во Ватикан во светски рамки, и го имавме папата Франциск, кој беше тивок, меѓутоа беше многу гласен. Велат, папата Франциск беше гласот на совеста на светската политика, што точно. Околу русофилството на папата Франциск, погрешна теза, мислам, одма да ви кажам, затоа што неговиот начин или неговото водење на дворешната политика во основа почиваше на она што значи барање на најдобар начин на заштита на христијанските вредности во светот, таму каде што беа загрозени, а беа загрозени токму во војните во Сирија и на Блискиот Исток. Така што повеќе би зборувал за реалистички пристап во водењето на дворешната политика, отколку приближувањето со Русија, затоа што очигледно Западот не ги исполни очекувањата во поглед преголемиот секуларизам, отстапувањето од христијанските вредности, како што ќе кажи папата, напуштањето на семејните вредности, но на што значи како средиште на католицизмот во светот, во Европа, напуштањето на основните принципи, се светекон оние од кои очекуваше дека ќе ги заштитат, што и го правеа, христијаните од погромот кој се случуваше во текот на овие воени жаришта. Затоа повеќе би размислувал како реалистички пристап во водењето на дворешната политика, отколку дека се работи за човек кој бил русофил или човек кој се наклонувал кон една или друга страна на политиката. Тука имате и во контекст на тоа и доста голема критика во односите со Кина, со оглед дека постојат две цркви во Кина, она католичка
која беше под папата и таа подземната што ја викат и она која беше контролирана од кинеската држава и тука најде компромис за кој 2018 подпиша договор Светата столица и Кина во назначувањето на бискупите во Кина, каде што нормално најде на оштра критика, меѓутоа размислувањето на папата беше дека компромисот е нужен да се заштити црквата да стане глобална и што повеќе верници да се вратат под закрила на црквата. Последната информација додека снимаме овој разговор е дека Ватикан избрал папа. Ќе почекаме да видиме ако има информацијата значи, има кој бел чат. Да, има бел чат, да видиме кој е, ако додека имаме време, ако видиме да анализираме, но прашањето ми е после овој избор, што треба да очекува светот? Генерално во изборот на нов папа се судира две струи во Ватикан, односно во Светата столица. Едната се реформистите кои се настаната, тоа се умерените кардинали кои се беа настаната на Франциск? Да, на папата и од друга страна конзервативците кои сметат дека папата Франциск ги напуштил теолошките учења, односно Евангелието, начинот на кој црквата го толкува, ги напуштил во контекст на одредени потези кои ги... Например, со православната црква или повеќе кон други? Тука има и други работи, и во поглед на давање причест на разведени католици, каде што знаете нулирањето на бракот оди многу тешко во католичките држави, со тоа што граѓанскиот карактер на развод во основа папата дозволи да оние разведени католици можат да се причестат, што не беше случај. Порано има уште многу други контраверзии околу тоа, знаете она позната за ЛГБТ, кој сум ја да им судам, иако реално не се работи за папа кој направи... Битката со педофилијата. Секако, меѓутоа не е папа кој направи некои реформски зафати во поглед на учењето на црквата, да бидеме реални, направи можеби во поглед на реформирањето на куријата и ставањето на парите под контрола, под одредена контрола, затоа што трошењето во Светата столица очигледно излегуваше од оние нормални рамки на кои папата Франциск се обиде да стави определен, да стави свој печат со тоа што трошењето, раскошот, значи сето она што е поврзано митот на Ватикан за трошењето едноставно го пресече и тука нормално конзервативците кои вообичаено кои и за време на животот сериозно го критикува во сега во конклавата, односно при изборот на папата, се судираат двете струи од кои... Колка опасност тој судир да се претвори нешто како православна црква? Не може. Мислам, се работи за црква која има неверојатно ригидна, јака структура, каде што се во рамките, се решава во рамките на она што значи црквата, така не ги споредувајте нашата, православната и католичката црква во тој контекст, меѓутоа очигледно затоа ме интересира кој е, затоа што од една страна го имате Паролин, од друга страна ги имате американските кардинали кои беа доста критички кон папата, меѓутоа тука треба да ќе почекаме да видиме, веројатно може ќе добиеме информација неговото име. Предходно сакам да ја прашам за односите на Ватикан и Македонија. Ние имавме некои отворени прашања, имавме во минатото, сега не знам какви се... Не, барем додека бев амбасадор, мислам дека самата посета на папата Франциск на Македонија потврди до каде оди она што значи односи, градење на добри односи, споделени вредности во поглед на културата, во поглед на религијата. Знаете, папата Франциск секогаш тоа е историски момент, сепак неговата посета на Македонија. Не верувам дека друг папа ќе дојде некогаш во следните. Па да, малце неочекувано, иако беше очекувано, ја за време на мојот мандат очекував дека ќе дојде, затоа што остваривме посета на, затоа ви кажувам, затоа кога размислувате за Светата столица, размислувате сепак за држава, затоа што во контекст на посетите кои ги правиме на Ватикан во чествувањето на Свети Кирил и Методи за 24-ти, оствари председател државничка посета на Ватикан, што значи државник со државник, затоа што папата сепак е поглавар и на Римокатоличката црква, меѓутоа и управува со градот држава Ватикан и со Светата столица. Така што оваа посета, мислам дека беше и потик, Паролин беше 2016, сега
да видиме дали мојот кандидат, јас што го посакувам да биде иден папа, апсолутно беше во Македонија, исклучително помина добро посетата. Впечатоците беа многу силни, имавме исклучително добро представување на Македонија за време на мојот мандат, имавме 20 години дипломатски, кај што се представивме со старословенски ракописи, имавме изложби во центарот на Рим, концерти, така што очекувано беше, иако малку изненадувачки, меѓутоа да ја знаете политиката на папата, ќе знаете дека и не е изненадување, затоа што се работи за глобален папа и папа кој се движеше, велат, по работ на светот, папа од периферијата. Затоа што овој папа го смени и коледжот на кардиналите, евроцентризмот во коледжот на кардиналите. Таму каде што доминира европските кардинали, сега се испомеша нормално кардинали од Африка, од Азија, од Јужна Америка, што значи папа кој се грижеше за живата црква, за глобалната црква, а не за црква каде што верниците ја напуштаат, и направи се за да ги привлече верниците со својата милост, со својата понизност, со својата, ако сакате, и честност, затоа што од она што ја го затекнав кога заминав претходниот државен секретар, што уживал и папата, што уживаше, не спиеше во апостолската, спиеше во Санта. Значи ќе имаме време ќе видиме кој ќе биде, но во секој случај очекувате релативно брзо. Да, очекувате некакви промени, да речеме, на регионот кон регионот, ако условно кажеме да се конзервативци, ако се условно кажеме либерали. Ке сепак да оставиме да видиме која струја ќе превлада во Ватикан, односно во Светата столица, затоа што ви кажав, се работи за две струи, една е која е реформаторска, која го следи патот на папата Франциски, друга која е конзервативна, барајќи да се вратат на оние традиционални вредности на црквата, кои повеќе или помалку, знаете, кога дојдов, бројот на верници кои заминуваше од црквата беше доста голем, така што папата Франциск ја врати она што он го замислуваше како глобална црква, односно ги врати верниците во црквата, па да видиме во која, затоа што секој папа дава печат на својот понтификат. Апсолутно. Папата Свети Јован Павле II даде печат во борба со комунизмот, Бенедикт во враќањето на она традиционално учење на црквата, кој е доста круто. Папата Франциск даде како глобален играч во меѓународните односи, кој предизвика немир во Ватикан со сите реформи што ги правеше, од кои само една заврши, таа на куријата реформа, другите не видов дека нешто значајно се промени, сепак се работеше за језуит кој велате војник на Бога, така што ќе видиме во која насока. Се зависи од кардиналот, односно, знаете, велат, кога влегува во конклавата дека Господ веќе го избрал папата, Господ знае кој е папата, меѓутоа кардиналите не знаат, затоа што Светиот Дух ги води за да им го кажи кој ќе биде. Очигледно брзо Светиот Дух ги насочил во прав правец. Благодарам мој вечерашен гостин Звонимир Јанкуловски, поранешен амбасадор во Ватикан и универзитетски професор. Последните информации од Ватикан се дека новиот папа е првиот папа кој доаѓа од американскиот континент. Станува збор за кардиналот Роберт Францис, кој што ќе го носи името Лав 14. Според информациите кои што ги објавија медиумите во Ватикан, станува збор за американец кој што најголем дел од својата работа ја поминал во Перу и во Парагвај. Првиот американски папа, станува збор за Лав 14. Многу повеќе детали за ова очекувајте во вестите во 21 часот. Изборот се ближи, партиските пресметки се менуваат. Филипче остава простор за соработка со сите, но внимателно со ДУИ, ка сами ги затвори можностите за таравари. Истрагата за пожарот во дискотеката Пулс во исклучително важна фаза. Обвинителот тврди дека нема притисоци. Родителите од Кочани бараат неселективна правда. Се менуваат партиските пресметки како што се приближуваат роковите за избор на кандидатите за трка на локалните избори. Од опозицијата оставаат простор за соработка со сите. Во владеачката коалиција ги прават последните обиди да останат единствени, иако тоа делува невозможно.
Опозицијскиот лидер очекува распад на владеачката коалиција, но не сака да се меша во односите меѓу владините партнери. Вели фокусиране на подготовка за локалните избори и внимателно ќе ги избере коалиционите партнери по штетата која им ја нанеле Дуи во претходната влада. Прашање на време кога целата коалиција ќе се распадне, очигледно ништо суштински не ги врзува политичките партии во таа коалиција. Како ќе се одвиваат работите, тоа не е наша работа. Чудно е човекот на кој му се распаѓа партијата да зборува за распад на владината коалиција. Вратија од ВМРО-ДПМН. Ако е така, тогаш вистинскиот лидер и финансиер Зоран Заев немаше да биде во формален екзил. По тек се активностите во рамки на партиските структури во пресред на локалните избори. За изборите забрзано се подготвуваат и во Знам. Ке имаат самостојни советнички листи, а во трката за градоначалници очекуваат поддршка од ВМРО-ДПМН. И во Знам се на ставот дека за соработници на Дуи нема место во владата. Се уште немаме разговарано за било каква соработка со вреди на предстојните локални избори, а отворени сме за соработка, имаме формирано тим за разговори. Во албанскиот политички блок очекувано фокусот е Таравари. Појавните несогласувања од вреди најавуваат дека тој нема да го дочека наредниот месец како министер. Договоривме дека секој кој соработува со Дуи и со Али Ахмеди нема место во владата, сигурно дека во следните денови ќе има и конкретни чекори во овој правец. Но Таравари не делува многу загрижен. По напуштањето на вреди и тој почна да се подготвува за самостоен настап на изборите, а извори блиски до него не кријат дека очекува и поддршка од Дуи. Вчера веќе формираше изборен штаб во Гостивар, каде како што рече, фаворит им е актуелниот ВД градоначалник кого го назначи кога стана министер. Во Дуи велат дека се разочарани од однесувањето на вреди. Секојдневно слушаме не само од премиерот, туку и од други представници на ВМРО, па дури и од останатите коалицијски партнери за тоа кој со кого смее, а кој со кого не смее да коалицира и кој со кого бил фатен да разговара или преговара, се вели во партиското соопштение. Дуи првично најавуваше бойкот на локалните избори, но партиското раководство е растрчано на терен, а подготовките влегуваат во полнек. Александар Спасовски, Сител телевизија. Максим Димитриевски ги повика надлежните да го проверат случајот со продажбата на парцелата на Лидл во Куманово, тврдејќи дека СДСМ неосновано го клевети. Од СДСМ пак и денеска со документи за случајот обвинуваат за незаконска заработка на стотици илјади евра. Димитриевски ги повика истражните органи да утврдат дали има корупција при продажба на парцелата каде Лидл ќе гради маркет во Куманово. Вели дека неговата фамилија земјиштето го поседува како наследство со турска тапја. Истото е продадено на неговиот кум во транспарентна и законска постапка. Ги негира тврдењата на СДСМ дека новиот детален урбанистички план е веќе донесен. На последната седница е донесена само одлука за усвојување на нацрт документ, но дури со новиот дуб постоечката парцела и габарит не се менуваат. Предметното земјиште, за кое сега неосновано ме обвинува СДСМ, е со вкупна површина од 1200 метри квадратни и тоа било во собственост на членовите на семејството и изнесува некаде околу 2,8% од вкупната површина на градежно земјиште кое што се уредува на тој простор со новиот дуб. Инвеститорот Лидл Македонија прави преддоговор за откуп на имотот од таа парцела во Дупот на 23.2.2024 и договор за купо-продажба на земјиште на 26.1.2024. СДСМ веќе не е партија. Тој е остаток на мафија на кој им се тресе фотелјата секојдневно. Денеска сакам да им порачам. Колку повеќе лажете, толку посилен ќе биде одговорот од наша страна. Од СДСМ пак денеска објавија документи. Полномошно со кое кумот на Димитриевски го овластува Лидл во негово име да иницира постапка за промена на деталниот урбанистички план во Куманово. Прашуваме дали е вистина дека постои друг договор помеѓу кумот на Максим склучен со Лидл, во кој тој се обврзува да издействува измена на тој ист дуб во рок од 2 години. Дали е точно дека согласно овој договор тој, иако ги наплатил сите 600.000 евра, смее да користи само 180.000 евра, а останатите 420.000 евра мора да бидат на сметка и дека може да ги користи дури по реализација на договореното, односно измената на дупот.
Опозицијата вели дека ова е најголемиот корупцијски скандал во Куманово кој не смее да биде игнориран од антикорупцијската комисија и јавните обвинители. Деспина Тодоровска, Сител телевизија. СДСМ го поднесе предлог законот за финансиска поддршка за семејствата на настраданите во пожарот во Кочани. Од опозицијата велат дека измените предвидуваат помош и за оштетените во случаите Ласкарци, модуларната во Тетово и Беса Транс во Бугарија. Власта го одби предлогот и најавуваат свој план за помош. Пратеничката група на СДСМ денеска во собранието поднесе предлог закон за поддршка на семејствата на загинатите во дискотеката Пулс, како и за повредените од таа ноќ. Со предлог законот и семејствата на жртвите и повредените ќе добијат финансиска помош. Во зависност од повредите, таа ќе достигне и до 5 милиони денари. Покрај финансиската, предлог законот предвидува и институционална поддршка. И тука е степенувано во зависност од инвалидитетот кој што ќе се утврди дали е тоа за 100% инвалидитет, например, тука е предвидено дека ќе добие поддршка од 5 милиони денари, дали се не знам за 20% инвалидитет каде што предвидуваме 1.200.000 денари финансиска поддршка и така натаму. Вториот дел реков институционален, значи да имаме здравствена поддршка, да имаме социјална поддршка за овие лица, за оние кои што работат, да имаме поддршка и во смисла на работниот однос. Предлог законот го поднесуваат по скратена постапка. Од СДСМ вела дека во него се вклучени и настраданите од несреќите во Беса Транс, модуларната во Тетово, како и трагедијата кај Ласкарци. Ги повикаа сите пратенички групи да дадат поддршка и да го изгласаат ова законско решение, за да покажат единство дека за вакви трагедии не треба да постои политиканство. Од ВМРО ДПМН вела дека нема да го поддржат предлог законот на СДСМ, а за Спасовски смета дека е некомпетентен да поднесува вакви закони, бидејќи во време кога тој беше министр за внатрешни работи, се случи и Ласкарци, и Беса Транс и модуларната во Тетово, како и скандалот со онкологија, па прашуваат зошто тогаш не реагирале. Од владеачката партија имаат нивни план за помош за засегнатите од трагедијата. Ки ги дуплираме средствата од владата за помош на општина Кочани и реализација на проекти. Водиме преговори со инвеститори да отворат капацитети во Кочани или во непосредна близина. Премиерот Мицкоски најави 2 нови инвестиции, проширување на една актуелна постоечка во близина на Кочани со 1000 нови вработувања. Ги покривме трошоците и лекувањето и ќе продолжиме да го правиме истото, велат од пратеничката група на ВМРО ДПМН. Без поддршка од пратениците од владеачката коалиција, предлог законот на СДСМ не може да биде изгласан во собранието. Тамара Дичевска, Сител телевизија. Јавниот обвинител Коцевски вели дека истрагата за пожарот во дискотеката Пулс е во многу важна фаза и најави можност за проширување на бројот на осомничени. Родителите на загинатите бараат неселективна правда. Најавија и нов протестен марш во Кочани во сабота од 16 часот и 5 минути како порака дека се доцни со реакција од институциите. Дел во зградата на Скопскиот ќеј други во Кочани. Јавното обвинителство интензивно работи на распит на осомничените за пожарот во дискотеката Пулс. Се сослушуваат и сведоците вкупно 300, а обемниот процес, според републичкиот обвинител Коцевски, ќе заврши до средината на идниот месец. Тогаш ќе биде и познато колку мина ќе седнат на обвинителна клупа за кочанската трагедија. Согласно динамиката како утврдена, ја мислам дека нема никаков проблем да се заврши постапката во предвидениот рок и да има обвинени. Коцевски негира дека обвинителството постапувало селективно во однос на полициските службеници и вели дека истрагата е во тек, па не се исклучувала можноста да има и нови осомничени. Тоа што власта се откажа од негово разрешување, уверува дека не влијае врз предметот и тврди дека никој од политиката не се мешал во начинот на кој се води истрагата. Значи тоа е политичка одлука, во моментов од почнување на истрагата немам никакви притисоци или евентуално закани во однос на тој дел. Родителите на загинатите пак денеска во писмена изјава за јавноста побараа одговорност од сите инволвирани лица и институции, а трагедијата ја оценија како масовно убиство. Повикуваат на неселективна правда и пишуваат дека ако домашните институции не си ја завршат работата, подготвени се правдата да ја бараат и пред судот за човекови права во Страсбур. Оваа трагедија ја карактеризираме како масовно убиство и тешко загрозување на човековите животи и безбедноста и бараме надлежните институции да постапат професионално, непристрасно и во согласност со важечките закони и меѓународни конвенции. Потребно е да се утврди дали нечија немарност, злоупотреба или незаконско дејствување довело до оваа трагедија.
Минатата недела родителите одржаа протест пред јавното обвинителство. Дел беа и на средба, а како што вели Коцевски, им било одговорено на сите прашања кои ги имале за случајот. Оние што беа примени во јавното обвинителство поставуваа прашања, на тие прашања им одговоривме, така да во тој дел сметам дека немаше проблем. Во однос на другиот дел, тие што не влегле, не знам зошто и не присуствуваа. Пожарот во дискотеката Пулс се случи на 16 март. Загинаа 62 лица, а под сомнеж дека сносат вина за трагедијата се околу 60 мина. Осомничени се поранешни министри, градоначалници, директори на пазарниот инспекторат и дирекцијата за заштита и спасување, сопствениците на дискотеката и фирмата за обезбедување. Зоран Јаневски, Сител телевизија. Апелациониот суд Скопје повеќе од двојно ги зголеми казните за дел од осудените во случајот Ласкарци, одбивајќи ги како неосновани жалбите на дел од обвинетите и делумно уважувајќи ја жалбата на основното јавно обвинителство Скопје. Судот им ги зголеми казните затвор на сопственикот на компанијата Дурмо Турс, обвинетиот Дурмиш Белули, од 4 на 10 години, на одговорниот за транспорт во фирмата Ремзи Мифтари од 6 на 10 години и од 5 на 7 години казна затвор на двајцата вработени во станицата за технички преглед Игор Ѓоргиевски и Горан Дуковски. Казните на третиот вработен во станицата за технички преглед Јане Боваровски и на возачот на автобусот Мануел Трифуновски остануваат исти. 5 и 14 години казна затвор. Јавната седница во апелација се одржала на 2 април годинава, а по спроведеното советување и гласање на нејавен дел од седницата, пресудата била донесена на 17 април. Во автобуската несреќа кај Ласкарци во 2019 година загинаа 16 патници, а над 30 беа повредени. Комисијата за заразни болести со повик до истражните органи да проверат дали со лажни потврди за вакцини од Бугарија се загрозувал детскиот живот. Сител вчера објави дека со потврди за наводно примени петовалентни вакцини и прва доза на МРП во Петрич, Бугарија, родители барале од диспанзерите во државата потврди за да ги запишат децата во училиште. До Државниот санитарен и здравствен инспекторат се уште не стигнала пријава за наводно лажна вакцинација на деца во Бугарија. Како што објави Сител, во тоа се посомневале доктори од вакцинални пунктови во Скопје, кога родители им донеле белешки на обичен лист хартија, без никакви сериски броеви на примената вакцина. Од Комисијата за заразни болести, која е советодавно тело на Министерот за здравство, очекуваат сериозна истрага на надлежни институции кои треба да утврдат за што се работи. Доколку постои навистина оваква манипулација со вакцините која што се случува во соседна земја, сметам дека постојат истражни органи во земјата кои што треба сериозно да се занимаваат со ова, затоа што на овој начин сериозно се загрозува здравјето на децата. Може на оваков начин да се предизвикаат сериозни последици не само по здравјето, туку и по животот на децата и представува меѓу другото основа за тоа да имаме навистина детална истрага за да видиме што тоа точно се случува. Сомнителните случаи со потврди од Петрич кон крајот на март биле разгледани и на седница на Комитетот за имунизација, откаде вела дека доставиле допис до Министерството за здравство, за да стапат во контакти со здравствени домови каде се јавиле ваквите случаи. Бидејќи нема можност да се утврди дали тие потврди за вакцинација во Петрич се веродостојни, Министерството за здравство ќе побара од МНР да стапи во контакт со Министерството за здравство на Бугарија. Ни одговорија од МЗ. Доколку навистина станува збор за лажни потврди, тогаш за лекарите ова е нелогично, опасно, неродителски за секоја осуда. Доктор Мехмедовиќ вели родители треба добро да размислат пред да направат ваква работа. За мене воопшто не е очекувано. Не ми е јасно која е родителската логика да го изложите детето на вакви опасности за да добиете потврда во која што се вели дека е вакцинирано, а всушност да не било детето вакцинирано. Наречи си сите потврди од Бугарија за кои се посомневале лекари во македонските диспанзери. Вакцината против МРП, чиј опфат во земјата е намален и во некои урбани средини е и под 40%. Сања Димитровска, Сител телевизија. Медицинска опрема вредна милиони евра не се користи и скапува во подруми, утврдила ревизијата на Државниот завод за ревизија. Апарати во вредност од 13 милиони евра воопшто не биле ставени во функција, други кои се платени 5,5 милиони евра не се користат во полн капацитет.
Дури 32% од скапата медицинска опрема во јавното здравство не се користи доволно или фаќа прашина во подруми. Државниот завод за ревизија утврдил дека поради необезбедени кадровски и просторни услови, набавените апарати во вредност од 13 милиони евра воопшто не биле ставени во функција, а други кои се платени 5,5 милиони евра не се користат во полн капацитет. Станува збор за дијагностички процедури за кои многу тешко се доаѓа до термин. Анализата на ДЗР, која се однесува на периодот од 2021 до 2023 година, покажува дека од 9 скапо платени акцелератори за зрачна терапија на онколошки пациенти, кои чинат речиси 22 милиони евра, 5 воопшто не се ставени во функција, 2 на онкологија и по 1 во ГОП 8 септември и клиничките болници во Штип и Битола. Централизацијата на услугата доведува до преоптовареност на установата и персоналот, што може да влијае на континуитетот и квалитетот на третманот на пациентите, се наведува во извештајот. Директорот на ФЗО вели дека ова е резултат на непланска набавка на опрема години наназад и најавува подобро планирање за поголемо искористување на истата во иднина. Еден од акцелераторите на клиниката за радиологија е ставен веќе во употреба. Тој е процес кој трае, ставањето во употреба на ваков тип на опрема трае најмалку 5-6 месеци, така да се надеваме дека добар дел од таа опрема ќе биде ставена во ред. Иднина многу подобро планирање, опрема, технички услови, човечки ресурси потребни за таа опрема. Во извештајот на ДЗР е забележано дека поради недостиг на стручен кадар и соодветни услови недоволно се користат и 18 ангиографи платени близу 13 милиони евра. Поради истите проблеми не се ставени во функција ниту двата компјутерски томографи во Тетово и Кочани. Недоволно се користи опремата во единствениот ПЕТ центар, каде се врши дијагностика за рано откривање на малигни заболувања, а пациентите со месеци чекаат термини. Ревизорите утврдиле дека во мој термин нема и реални податоци за користењето на апаратот робот, вреден скоро 1 милион евра, набавен од клиниката за физикална медицина. Имало прикажано помалку услуги кон фондот и ненаплатена партиципација во износ од близу 250.000 евра. Во извештајот е посочено и дека нефункционалната опрема, вклучително и таа која е радиоактивна, се уште е во подрумите на клиниките и болниците и представува потенцијална опасност. Александар Динев, Сител телевизија. Колку закани добиле граѓаните на интернет? Ги пријавуваат ли во полиција? Зошто Македонија нема закон за сајбер безбедност? Анализа во 21. Со белчат од Систинската капела пред нешто повеќе од 1 час беше објавена информацијата дека избран нов папа. Станува збор за Лав 14, кој што ќе врши функцијата на нов папа. Папата Лав 14 е роден како Роберт Францис Привост, тој е американец, роден во Чикаго на возраст од 69 години. Привост има богато искуство како мисионер и надбискуп во Перу, а до моментот на именување на папа раководеше со Ватиканската канцеларија за епископи. Именувањето на американец за папа долго се сметаше за табу, имајќи предвид геополитичката моќ на Соединетите американски држави во светот, но Привост успеа да стане првиот американски папа. Папата Франциск го именуваше во 2014 година да ја води бискупијата во Перу, а во 2023 година го донесе во Рим. Привост ја вршеше и функцијата председател на Папската комисија за Латинска Америка. Иако неговото американско државјаство и релативната младост би можеле да бидат пречки, како што се пишуваше пред неговиот избор, тој сепак успеа да го обезбеди мнозинството на гласови на кардиналите во Систинската палата и од денеска е новиот папа и поглавар на Римокатоличката црква. Habemus Papam. Habemus Papam. Emine
Многу повеќе за изборот на новиот папа гледате во вечерните вести.